Второлигашите во сабота го играат 10-тото коло со кое практично започнува вториот круг од овогодишното првенство. Осогово, кое во првото коло пред своја публика извојува тешка победа од 1:0 против младата и полетна екипа на гевгеличани, сега е пред тешка задача на гости да се избори за поволен резултат. Кожух е во резултатски налет, што додатно им ја отежнува работата на жолто-сините, кои пак се во тотална криза. Во ова 10-то коло, покрај овој дуел, на програмата се мощно интересни натпревари од кои се очекува висок квалитет и неизвестност. Во Македонска Каменица, Каменица САС ја пречекува екипата на Плачковица од Радовиш. Во Кавадарци се игра дербито помеѓу Тиквеш 1930 и Беласица. Во Гевгелија, Кожух Гевгелија го пречекува Осогово, а во Велес Борец 1919 игра против Победа Валандово. Штипска Брегалница е слободна поради откажувањето на Хоризонт Турново. Во третата лига в недела играат во Виница Слога Брегалница Голак, во Свети Николе Овче Поле Малеш, во Пробиштип Рудар Зрновка и во Пехчево Китго Пехчево Кежовица Штип.